Почитувани, добар ден. Започнуваат вестите на Канал 8. Здружението на пензионери Кочани се надева дека почетокот на изградбата на Домот за стари лица ќе биде во тековната 2019 година. Ова беше истакнато на последното изборно собрание што го одржа Здружението минатата недела. На изборното собрание на Здружението на пензионери Кочани, кое што се одржа минатата недела, а на кое присуствуваше и заменик претседателот на Сојузот на здруженијата на пензионери на Македонија Салтир Каровски, беше истакнато дека се надеваат конечно почетокот на градба на Домот за стари лица во Кочани да биде во тековната 2019 година. Станува збор за еден од најкапиталните проекти за луѓето во третата доба од животот. Ние заедно со нивна помош направивме не само проект, технична документација со сите испитувања, него тоа и ревидирано. Ние имаме комплетен проект да се обезбедат пари да се почне да се гради. Благодариме и на локална самоуправа што они беа сведоци, овај, беа у толку добри соработници, бидејќи со локална самоуправа имаме и меморандум потпишано за таа работа. Извршија измена и дополна на, овај, на урбанистичкиот план на тај локалитет кај касарната и најдобриот дел, најдобриот, најголемиот плац од 6000 неколку метара квадратни се доделени за градбата на ваков старачки дом. Извесен сум и од градоначалникот Николчо Илиев да исто така прават се конструкции за обезбедување на почетни пари и почеток на градбата, меѓутоа не сакам да дадам поголеми коментари додека тоа на дело не го почнеме. Кочани веќе повеќе чекори напред во изградба на дом за стари лица, кој што недостасува во источниот дел на Републиката. Сојузот, во соработка со Министерството за труд и социјална политика, а и со владата, во рамките на активностите што ги остварува заедно со Фондот за пензиско и инвалидско осигурување, како и Фондот за здравствено осигурување, настојува да го премости тој долг период, можеби од 20-тина години, кога, иако требало, не е изграден со државни средства и како државна сопственост ни еден дом за стари лица. Овој дом во источна Северна Македонија, да речам, ќе биде дом во кој ќе најдат место и ќе бидат згрижени пензионерите од повеќе здруженија во овој регион. Инаку, домот за стари лица што ќе се гради во Кочани ќе ги опфаќа здруженијата на пензионерите од Кочани, Виница, Македонска Каменица, Делчево, Пехчево и Бераво и ќе биде од регионален карактер. Околу 6000 евра ќе потроши комуналното претпријатие Водовод за набавка на нови капаци за шахти, сливници и решетки. Најголем дел од набавката се однесува за обновување на веќе постоечката урбана опрема, што е оштетена во текот на изминатиот период. Над 360.000 денари ќе се потрошат од сметката на комуналното претпријатие Водовод за набавка на нови капаци за шахти, сливници и решетки за јавните површини во општината. Според техничката спецификација во тендерската постапка што трае до 25 март, предвидено е да се набават 40-тина тркалезни и квадратни метални капаци за постојните и новите шахти. Исто така ќе се набават и 20-тина ревизиони решетки и сливници од специјална пластична маса полипропилен. Најголем дел од опремата е за замена на постојните оштетувања на ваквиот вид урбана опрема, а дел од нив ќе се искористат и за нови локации. Носителот на набавката е должен да ја испорачува стоката сукцесивно, според писмена нарачка, односно врз основа на тековните потреби на комуналното претпријатие Водовод. При тоа, како посебен услов, се бара шахтите и капаците да бидат заштитени од кражба, односно да се оневозможи нивното лесно отстранување по поставувањето. Од почетокот на април, Управата за јавни приходи ќе им доставува на граѓаните потполнети годишни даночни пријави, што тие ќе треба да ги потврдат или да побараат корекција. Постапката ќе треба да се реализира до крајот на мај. Со измените во начинот на кој досега граѓаните поднесуваа годишни даночни пријави до Управата за јавни приходи, се менува и постапката на која ќе се утврдуваат обврските, односно пријавувањето на приходите во текот на минатата година. Од Управата информираа дека од почетокот на наредниот месец ќе започнат на граѓаните да им се доставуваат претходно пополнети годишни даночни пријави за остварените приходи во текот на 2018-тата. Пријавите граѓаните ќе ги добиваат електронски преку системот epddup.gov.mk најдоцна до 30 април. Потоа, податоците во пријавите граѓаните ќе треба да ги потврдат или пак да ги коригираат до 31 мај годинава. Во врска со тоа, Управата за јавни приходи изготви и брошура која треба да ги упати и сите граѓани како да се регистрираат на системот е-персонален данок заради потврдување или коригирање на пополнетата даночна пријава изготвена од страна на Управата. При тоа, пријавите се однесуваат за приходите на граѓаните кои се физички лица и живеат во Република Македонија, а ги оствариле во текот на минатата година. Со Законот за изменување и дополнување на Законот за персонален данок на доход, Управата за јавни приходи од 1 јануари годинава започна да изготвува пополнета годишна даночна пријава за сите граѓани кои приходите ги оствариле по разни основи во текот на минатата година. Остварување на предизвик, односно со стара опрема да се успее и да се постигнат резултати, гласи специјалната награда и пехарот, што тимот ученици од Основното училиште Свети Кирил и Методи го освоија на меѓународниот натпревар по роботика што се одржа во Целе, Република Словенија. Задоволни се вратија оттаму, зашто се надеваат и на понатамошно натпреварување и успех на финалното одржување на натпреварот. Со специјална награда „Остварување на предизвик“ и пехар „Успеавме“ се вратија учениците кои беа дел од тимот по роботика од Основното училиште Свети Кирил и Методи Кочани, од учеството на меѓународниот натпревар по роботика на финалето Адрија од Фрст Лего лигата, што се одржа во Целе, Република Словенија. Кочанскиот тим од Основното училиште Свети Кирил и Методи со уште еден тим од Скопје беа единствените учесници на натпреварот од Македонија. Учениците од Кочани напорно работеа и се подготвуваа за натпреварот неколку месеци, заедно со нивните ментори Сузана Анева и Наде Давиткова. И нивната упорност, ангажираност и ентузијазам на крајот се исплати. Во училиштето ги посети градоначалникот Николчо Илиев, кој оствари средба со тимот и рече дека така очекува и во иднина да продолжат со работа и труд да постигнуваат поголеми успеси и да ја претставуваат општината надвор од државата. Ние со нашиот тим Robo Adventures, во кој има девет членови, учествувавме на регионалниот натпревар во Целје, Словенија, на роботика. Таму освоивме пехар бидејќи постигнавме многу добри резултати со многу слаб робот, но го унапредивме две недели пред натпреварот, додека другите тимови има многу повеќе време од нас за да програмираат со тој робот. На натпреварот си поминавме многу интересно, имаше многу забава, се дружевме со сите тимови и соработувавме и сме задоволни од успехот што го постигнавме. Клучно за пехарот што го освоивме беше работата, значи, нашиот труд што го имавме вложено, бидејќи иако имавме многу послаба и постара опрема од другите, сепак ние докажавме дека со труд и со волја може да се добие сѐ, да се победи. Тимот е потребна координација и тимска работа, значи, сите да бидат координирани. Екипата од Основното училиште Свети Кирил и Методи, Robo Adventures, успешно ја претставуваше нашата општина, но и држава на меѓународниот натпревар по роботика First Lego Лига, што се одржа на 16 март 2019 година во Целје, Словенија. Во конкуренција од 30 тимови од Словенија, Хрватска, Србија и Македонија, успешно се закитивме со пехар. Покажавме и докажавме дека и со потешкотии, ако не се откажеме, лесно може да се надминат сите предизвици. Натпреварот беше организиран на многу високо ниво, но сепак ни беше чест што бевме дел од истиот натпревар. Самата конкуренција беше многу силна, но со упорноста и тимската работа на самите ученици успеавме да докажеме дека можеме да ги совладаме сите препреки. Поминавме еден доста добар и убав прекрасен ден, исполнет со детска смеа, забава, дружење, а се разбира и натпревар. Самите ученици на натпреварот, односно екипата на Robo Adventures, не само што се закити со пехар, тие стекнаа едно огромно искуство, нови пријателства и, се разбира, се вратија дома со огромна мотивација и инспирација за уште поголеми успеси. Наградата, тоест пехарот, гласи: „Успело нам е“, значи успеавме со многу постара опрема за многу кратко време да го програмираме и да учествуваме на самиот натпревар. На учениците искрено им се заблагодари и директорот на училиштето Даниел Кралев, кој меѓу другото се заблагодари и на спонзорите и фирмите за несебичната поддршка и секако на главниот спонзор, локалната самоуправа на општина Кочани. Тимот од Основното училиште „Свети Кирил и Методи“ за учество во Адрија лигата во Словенија се избори и обезбеди пласман преку учество на државниот натпревар по роботика, што се одржа на Универзитетот „Гоце Делчев“ во Штип и каде што се покажаа најдобри од Македонија заедно со скопскиот тим. Инаку, менторите истакнаа дека за десетина дена ќе се знаат резултатите од реализираното во Словенија, односно ќе се знае дали тимот од Основното училиште „Свети Кирил и Методи“ продолжува понатаму на финалното натпреварување од лигата. Претставници од земјите учеснички во проектот „Осум струни на нашите лакови“ на средба во Кочанската гимназија. Целта на проектот е преку разни активности, интеракција и размена да ги мотивираат учениците да разберат како нивните новостекнати способности да ги користат во секојдневниот живот. Ученици и наставници од партнерите од Велика Британија, Турција, Италија, Португалија, кои се дел од проектот „Осум струни на нашите лакови“, на средба во Средното општинско училиште „Љупчо Сандов“ работеа на развој на визуелно-просторната, вербално-лингвистичката и логично-математичката интелигенција. На овој настан му претходеше првата активност која што учениците од Средното училиште „Љупчо Сандов“ заедно со своите ментори ја реализираа од 28 јануари до 1 февруари, при што беа дел од првиот транснационален состанок во Алжустрел, Република Португалија, во рамките на проектот „Осум струни на нашите лакови“, финансиран од програмата Еразмус плюс. Основната цел на проектот е да се поттикнат учениците да ја сватат важноста за личен развој преку развивање на способности кои би биле најсоодветни за нив, односно да ја сватат важноста за користење на нивните сопствени предности, за да им пристапат на различни теми и да размислуваат за нивниот омилен стил на учење. Претставници од земјите учесници во проектот беа во посета на гимназијата, каде што ги посети и поздрави и градоначалникот Николчо Илиев. So we are trying to carry out Дел од тимот сум од Турција кој што го спроведува проектот „Осумте струни на нашите лакови“, што е всушност и за осумте интелигенции кои што ги поседуваме како личности. Macedonia. We have been Ние сме инволвирани во проектот „Осумте струни на нашите лакови“. Работиме, имаме три пристапи во користење на ваквата интелигенција, а посебно работиме со деца со посебни потреби. Идејата на проектот е да се примени теоријата за повеќекратна интелигенција на Хауард Гарднер, според која постојат осум видови на интелигенција. Учениците и менторите кои се дел од проектот во наредниот период исто така продолжуваат со активностите предвидени со проектот. Ротари клубот Кочани Виница со пролетна акција на засадување дрвца во централното градско подрачје на Кочани. Ваква активност спроведува и во Виница. Ротаријанците од Кочани и Виница во акција на разубавување на централните градски подрачја на двете општини засадија дрвца покрај кејот на Кочанска река. По повод Денот на пролета, значи, ќе спроведеме акција за засадување на дрвца. Дрвјата што ќе ги засадиме се доста атрактивни, се викаат црвена слива, потеклото им е од Јужна Кореја дури. Меѓутоа, верувам дека добро ќе изгледат на овој дел од градот. Оваа акција ќе ја продолжиме и во наредниот период. Значи, секоја година планираме да засадиме по некое дрво. Со ваква акција Ротари клубот ќе продолжи и во иднина, а во текот на оваа 2019 година планирани се и други активности согласно планот и програмата за работа на клубот. Следува информацијата од спортот. Три златни медали освоија каратистите на Партизан од Кочани на меѓународен карате турнир во соседна Бугарија. Станува збор за натпреварување на кое имало силна конкуренција, со оглед што настапиле екипи од дваесетина држави. Одличен успех постигнаа каратистите од карате клубот Партизан од Кочани, кои учествуваа на меѓународниот турнир Никон Опен 2019, што се одржа во бугарскиот главен град Софија. Од едно од најсилните и најголеми карате натпреварувања во регионот, нашите спортисти се вратија со три златни медали. Најуспешни во своите категории беа Ѓорги Петров, кој учествуваше во борби за кадети до 63 килограми, потоа Мартин Стојменов кај сениорите до 67 и Роберто Здравковски кај кадетите до 70 килограми. Освен нив, кочанскиот карате клуб го претставуваа уште тројца каратисти, кои исто така имаа добар настап, но не успеа да изборат пласман меѓу најдобрите три. Посебно важно е да се каже дека на турнирот во Бугарија имало голема конкуренција, односно медалите се освоени на натпреварување на кое учествувале повеќе од 1000 каратисти од 17 држави. Според бројот на освоени медали, вкупно 37, од кои 14 златни, македонските екипи според успехот на турнирот се второ пласирани, веднаш за домашните карате клубови кои биле најбројни и освоиле 41 златен медал. Почитувани, тоа беше сѐ што ви подготвивме за ова издание на вестите на Канал 8. Останете и понатаму со нашата програма. До видување. Почитувани, добар ден. Започнуваат вестите на Канал 8. Здружението на пензионери Кочани се надева дека почетокот на изградбата на Домот за стари лица ќе биде во тековната 2019 година. Ова беше истакнато на последното изборно собрание што го одржа Здружението минатата недела. На изборното собрание на Здружението на пензионери Кочани, кое што се одржа минатата недела, а на кое присуствуваше и заменик претседателот на Сојузот на здруженијата на пензионери на Македонија Салтир Каровски, беше истакнато дека се надеваат конечно почетокот на градба на Домот за стари лица во Кочани да биде во тековната 2019 година. Станува збор за еден од најкапиталните проекти за луѓето во третата доба од животот. Ние заедно со нивна помош направивме не само проект, технична документација со сите испитувања, него тоа и ревидирано. Ние имаме комплетен проект да се обезбедат пари да се почне да се гради. Благодариме и на локална самоуправа што они беа сведоци, овај, беа у толку добри соработници, бидејќи со локална самоуправа имаме и меморандум потпишано за таа работа. Извршија измена и дополна на, овај, на урбанистичкиот план на тај локалитет кај касарната и најдобриот дел, најдобриот, најголемиот плац од 6000 неколку метара квадратни се доделени за градбата на ваков старачки дом. Извесен сум и од градоначалникот Николчев Илиев, да исто така прават се конструкции за обезбедување на почетни пари и почеток на градбата. Меѓутоа, не сакам да дадам поголеми коментари додека тоа на дело не го почнеме. Кочани веќе повеќе чекори напред во изградба на дом за стари лица, кој што недостасува во источниот дел на Републиката. Сојузот, во соработка со Министерството за труд и социјална политика, а и со владата, во рамките на активностите што ги остварува заедно со Фондот за пензиско и инвалидско осигурување, како и Фондот за здравствено осигурување, настојува да го премости тој долг период, можеби од 20-тина години, кога, иако требало, не е изграден со државни средства и како државна сопственост ни еден дом за стари лица. Овој дом во источна Северна Македонија, да речам, ќе биде дом во кој ќе најдат место и ќе бидат згрижени пензионерите од повеќе здруженија во овој регион. Инаку, домот за стари лица што ќе се гради во Кочани ќе ги опфаќа здруженијата на пензионерите од Кочани, Виница, Македонска Каменица, Делчево, Пехчево и Бераво и ќе биде од регионален карактер. Околу 6000 евра ќе потроши комуналното претпријатие Водовод за набавка на нови капаци за шахти, сливници и решетки. Најголем дел од набавката се однесува за обновување на веќе постоечката урбана опрема, што е оштетена во текот на изминатиот период. Над 360.000 денари ќе се потрошат од сметката на комуналното претпријатие Водовод за набавка на нови капаци за шахти, сливници и решетки за јавните површини во општината. Според техничката спецификација во тендерската постапка што трае до 25 март, предвидено е да се набават 40-тина тркалезни и квадратни метални капаци за постојните и новите шахти. Исто така ќе се набават и 20-тина ревизиони решетки и сливници од специјална пластична маса полипропилен. Најголем дел од опремата е за замена на постојните оштетувања на ваквиот вид урбана опрема, а дел од нив ќе се искористат и за нови локации. Носителот на набавката е должен да ја испорачува стоката сукцесивно, според писмена нарачка, односно врз основа на тековните потреби на комуналното претпријатие Водовод. При тоа, како посебен услов, се бара шахтите и капаците да бидат заштитени од кражба, односно да се оневозможи нивното лесно отстранување по поставувањето. Од почетокот на април, Управата за јавни приходи ќе им доставува на граѓаните потполнети годишни даночни пријави, што тие ќе треба да ги потврдат или да побараат корекција. Постапката ќе треба да се реализира до крајот на мај. Со измените во начинот на кој досега граѓаните поднесуваа годишни даночни пријави до Управата за јавни приходи, се менува и постапката на која ќе се утврдуваат обврските, односно пријавувањето на приходите во текот на минатата година. Од Управата информираа дека од почетокот на наредниот месец ќе започнат на граѓаните да им се доставуваат претходно пополнети годишни даночни пријави за остварените приходи во текот на 2018-тата. Пријавите граѓаните ќе ги добиваат електронски преку системот epddup.gov.mk најдоцна до 30 април. Потоа, податоците во пријавите граѓаните ќе треба да ги потврдат или пак да ги коригираат до 31 мај годинава. Во врска со тоа, Управата за јавни приходи изготви и брошура која треба да ги упати и сите граѓани како да се регистрираат на системот е-персонален данок заради потврдување или коригирање на пополнетата даночна пријава изготвена од страна на Управата. При тоа, пријавите се однесуваат за приходите на граѓаните кои се физички лица и живеат во Република Македонија, а ги оствариле во текот на минатата година. Со Законот за изменување и дополнување на Законот за персонален данок на доход, Управата за јавни приходи од 1 јануари годинава започна да изготвува пополнета годишна даночна пријава за сите граѓани кои приходите ги оствариле по разни основи во текот на минатата година. Остварување на предизвик, односно со стара опрема да се успее и да се постигнат резултати, гласи специјалната награда и пехарот, што тимот ученици од Основното училиште Свети Кирил и Методи го освоија на меѓународниот натпревар по роботика што се одржа во Целе, Република Словенија. Задоволни се вратија оттаму, зашто се надеваат и на понатамошно натпреварување и успех на финалното одржување на натпреварот. Со специјална награда остварување на предизвик и пехар „Успеавме“ се вратија учениците кои беа дел од тимот по роботика од Основното училиште Свети Кирил и Методи Кочани, од учеството на меѓународниот натпревар по роботика на финалето Адрија од Фрст Лего лигата, што се одржа во Целе, Република Словенија. Кочанскиот тим од Основното училиште Свети Кирил и Методи со уште еден тим од Скопје беа единствените учесници на натпреварот од Македонија. Учениците од Кочани напорно работеа и се подготвуваа за натпреварот неколку месеци, заедно со нивните ментори Сузана Анева и Наде Давиткова. И нивната упорност, ангажираност и ентузијазам на крајот се исплати. Во училиштето ги посети градоначалникот Николчо Илиев, кој оствари средба со тимот и рече дека така очекува и во иднина да продолжат со работа и труд да постигнуваат поголеми успеси и да ја претставуваат општината надвор од државата. Ние со нашиот тим Robo Adventures, во кој има девет членови, учествувавме на регионалниот натпревар во Целје, Словенија, на роботика. Таму освоивме пехар бидејќи постигнавме многу добри резултати со многу слаб робот, но го унапредивме две недели пред натпреварот, додека другите тимови има многу повеќе време од нас за да програмираат со тој робот. На натпреварот си поминавме многу интересно, имаше многу забава, се дружевме со сите тимови и соработувавме и сме задоволни од успехот што го постигнавме. Клучно за пехарот што го освоивме беше работата, значи нашиот труд што го имавме вложено, бидејќи иако имавме многу послаба и постара опрема од другите, сепак ние докажавме дека со труд и со волја може да се добие сѐ, да се победи. Тимот е потребна координација и тимска работа, значи сите да бидат координирани. Екипата од Основното училиште Свети Кирил и Методи, Robo Adventures, успешно претставуваше нашата општина, но и држава на меѓународниот натпревар по роботика First Lego Лига, што се одржа на 16 март 2019 година во Целје, Словенија. Во конкуренција од 30 тимови од Словенија, Хрватска, Србија и Македонија, успешно се закитивме со пехар. Покажавме и докажавме дека и со потешкотии, ако не се откажеме, лесно може да се надминат сите предизвици. Натпреварот беше организиран на многу високо ниво, но сепак ни беше чест што бевме дел од истиот натпревар. Самата конкуренција беше многу силна, но со упорноста и тимската работа на самите ученици успеавме да докажеме дека можеме да ги совладаме сите препреки. Поминавме еден доста добар и убав прекрасен ден, исполнет со детска смеа, забава, дружење, а се разбира и натпревар. Самите ученици на натпреварот, односно екипата на Robo Adventures, не само што се закити со пехар, тие стекнаа едно огромно искуство, нови пријателства и, се разбира, се вратија дома со огромна мотивација и инспирација за уште поголеми успеси. Наградата, тоест пехарот гласи „Успело нам е“, значи успеавме со многу постара опрема за многу кратко време да го програмираме и да учествуваме на самиот натпревар. На учениците искрено им се заблагодари и директорот на училиштето Даниел Кралев, кој меѓу другото се заблагодари и на спонзорите и фирмите за несебичната поддршка и секако на главниот спонзор, локалната самоуправа на општина Кочани. Тимот од Основното училиште Свети Кирил и Методи за учество во Адрија лигата во Словенија се избори и обезбеди пласман преку учество на државниот натпревар по роботика, што се одржа на Универзитетот Гоце Делчев во Штип и каде што се покажа најдобри од Македонија заедно со скопскиот тим. Инаку, менторите истакнаа дека за десетина дена ќе се знаат резултатите од реализираното во Словенија, односно ќе се знае дали тимот од Основното училиште Свети Кирил и Методи продолжува понатаму на финалното натпреварување од лигата. Претставници од земјите учеснички во проектот „Осум струни на нашите лакови“ на средба во Кочанската гимназија. Целта на проектот е преку разни активности, интеракција и размена да ги мотивираат учениците да разберат како нивните новостекнати способности да ги користат во секојдневниот живот. Ученици и наставници од партнерите од Велика Британија, Турција, Италија, Португалија, кои се дел од проектот „Осум струни на нашите лакови“, на средба во Средното општинско училиште „Љупчо Сандов работеа на развој на визуелно-просторната, вербално-лингвистичката и логично-математичката интелигенција. На овој настан му претходеше првата активност која што учениците од Средното училиште „Љупчо Сандов“ заедно со своите ментори ја реализираа од 28 јануари до 1 февруари, при што беа дел од првиот транснационален состанок во Алжустрел, Република Португалија, во рамките на проектот „Осум струни на нашите лакови“, финансиран од програмата Еразмус плюс. Основната цел на проектот е да се поттикнат учениците да ја сватат важноста за личен развој преку развивање на способности кои би биле најсоодветни за нив, односно да ја сватат важноста за користење на нивните сопствени предности, за да им пристапат на различни теми и да размислуваат за нивниот омилен стил на учење. Претставници од земјите учесници во проектот беа во посета на гимназијата, каде што ги посети и поздрави и градоначалникот Николчо Илиев. So we are trying to carry out Дел од тимот сум од Турција кој што го спроведува проектот „Осумте струни на нашите лакови“, што е всушност и за осумте интелигенции кои што ги поседуваме како личности. Macedonia. We have been Ние сме инволвирани во проектот „Осумте струни на нашите лакови“. Работиме, имаме три пристапи во користење на ваквата интелигенција, а посебно работиме со деца со посебни потреби. Идејата на проектот е да се примени теоријата за повеќекратна интелигенција на Хауард Гарднер, според која постојат осум видови на интелигенција. Учениците и менторите кои се дел од проектот во наредниот период исто така продолжуваат со активностите предвидени со проектот. Ротари клубот Кочани Виница со пролетна акција на засадување дрвца во централното градско подрачје на Кочани. Ваква активност спроведува и во Виница. Ротаријанците од Кочани и Виница во акција на разубавување на централните градски подрачја на двете општини засадија дрвца покрај кејот на Кочанска река. По повод Денот на пролета, значи, ќе спроведеме акција засадување на дрвца. Дрвета што ги засадиме се доста атрактивни, се викаат црвена слива, потеклото им е од Јужна Кореја дури. Меѓутоа, верувам дека добро ќе изгледат на овој дел од градот. Оваа акција ќе ја продолжиме и во наредниот период. Значи, секоја година планираме да засадиме по некое дрво. Со ваква акција Ротари клубот ќе продолжи и во иднина, а во текот на оваа 2019 година планирани се и други активности согласно планот и програмата за работа на клубот. Следува информацијата од спортот. Три златни медали освоија каратистите на Партизан од Кочани на меѓународен карате турнир во соседна Бугарија. Станува збор за натпреварување на кое имало силна конкуренција, со оглед што настапиле екипи од дваесетина држави. Одличен успех постигнаа каратистите од карате клубот Партизан од Кочани, кои учествуваа на меѓународниот турнир Никон Опен 2019, што се одржа во бугарскиот главен град Софија. Од едно од најсилните и најголеми карате натпреварувања во регионот, нашите спортисти се вратија со три златни медали. Најуспешни во своите категории беа Ѓорги Петров, кој учествуваше во борби за кадети до 63 килограми, потоа Мартин Стојменов кај сениорите до 67 и Роберто Здравковски кај кадетите до 70 килограми. Освен нив, кочанскиот карате клуб го претставуваа уште тројца каратисти, кои исто така имаа добар настап, но не успеа да изборат пласман меѓу најдобрите три. Посебно важно е да се каже дека на турнирот во Бугарија имало голема конкуренција, односно медалите се освоени на натпреварување на кое учествувале повеќе од 1000 каратисти од 17 држави. Според бројот на освоени медали, вкупно 37, од кои 14 златни, македонските екипи според успехот на турнирот се второ пласирани, веднаш за домашните карате клубови кои биле најбројни и освоиле 41 златен медал. Почитувани, тоа беше сѐ што ви подготвивме за ова издание на вестите на Канал 8. Останете и понатаму со нашата програма. Довидување.